сала во која минавме, а која не беше полна. Немаше сала во која влеговме, а да не видиме дека луѓето се сериозно загрижени за тоа што и се случува на Македонија. Немаше куќа во која денеска тропнавме во Штип и во Кочани, а во кој не ги слушнавме истите коментари. Чекаме некој да не спаси. Затоа сме тука, меѓу граѓаните на Република Македонија. Затоа сме тука меѓу сите вас, кои што ја поддржувате нашата опција, кои што ја поддржувате нашата коалиција, но најважно се, ја поддржувате оваа држава, ја поддржувате нашата Македонија. На изборите оваа година, како и минатата година, се виде дека на денот на гласање не одлучуваат граѓаните, туку одлучува власта. На денот и пред изборите видовме дека имаме многу малку медиуми, но имаме многу владини мегафони. На денот на изборите и пред изборите видовме дека во Македонија не постојат веќе државни институции, туку само партиски испостави на ВМРО-ДПМН. Ние тоа сме спремни да го промениме во Македонија. И затоа стоиме зад собствениот збор, не заради инает, туку заради верба, дека овој тип на режим мора да падне на тој начин што граѓаните ќе си ја вратат во свој раце одлуката кој владе и кој победува. ВМРО-ДПМН ќе ви прифати секаков закон, промена и на устав и на закон, ама дента после ќе ги заборави законите. Се ќе прифатат, ама некој друг да ги организира изборите не сакаат да прифатат. И тоа покажува дека сите во ВМРО-ДПМН, почнувајќи од врвот, знаат дека на граѓаните им е веќе преку глава. И знаат дека ако изборите не се организирани со страф и со корупција, дека ќе ги казнат. Затоа бегаат од техничка влада. Затоа бегаат од попис. Затоа бегаат од прочистен список. Затоа бегаат од делење на државата, од партијата. Многумина кои не ја знаат Македонија викаат, што значи тоа споена вие државата од партијата? Јас денес овде ќе кажам само два примера. Најинтересни се оти се највидливи. Кога беа изборите, СДСМ и коалицијата поднесоа 122 приговора за изборниот процес. Само два беа прифатени. Двата се однесуваа на почеток предвремен на кампањата на Ѓорги Иванов. И ние рековме, и добро е, бар два. Антикорупцијска комисија беше задолжена да го казни Ѓорги Иванов затоа што АПЛА почнал со кампањата прерано. Знаете што се случи 4 месеци подоцна кога ги праша каде е казната на Иванов? Антикорупцијска му одговори на еден новинар дека пратиле писмо до кандидатот Ѓорги Иванов, ама писмото им се вратило бидејќи адресата не била позната. Адресата не била позната. Значи, ако во една држава тој кој што седи во вилата на Водно е недостапен за институциите, на секој граѓанин во државата му е јасно дека институциите не се во зградите на владата, туку дека институциите се во онаа милионска зграда што ја гради ВМРО-ДПМН е на ваша и на наша сметка. Пример број 2 од Кочани. Се менува преку ноќ имиња на едно чудо улици. И нормално, маршал Тито, како ќе се вика? ВМРО. Значи, не се ни кријат дека нивната желба е се што постои во државата да се покрие со нивната партија. Нашата цел и нашата борба надвор од парламентот е токму со ваков притисок, со делегитимирање на институциите, да покажеме дека вака веќе не може. Сега е моментот кога ќе покажеме дека ние имаме сила за големи дела. И затоа денеска сме присутни на трибини, целото раководство и многу наши тимови се присутни на терен, денеска во Кочани сме помалку на терен заради трибинава. Ве повикувам сите да работиме заедно, да и покажеме на Македонија дека има верба за промени.
и дека таа верба и тие промени ќе ги донесат одговорни луѓе кои знаат да гледаат напред и знаат да работат за Македонија. Ви благодарам за целиот труд досега и да работиме заедно.